Сега, јас тврдам дека овој протокол е неуставен и незаконски, затоа што прекршува 3 члена од Уставот наш и 14 дури члена од Законот за преговарање, ратификација и договарање, подпишување и ратификација на меѓународни договори, 14 члена од тој закон и 2 члена од Законот за надворешни работи. И сите тие ги имам објаснато, ни 7 вкупно правни прекршувања, од кои што 5 се чисто правнички, а 2 се од тие 7-те и правнички и политички. Тие се само да ги набројам. Првото прекршување е тоа што не е испочитувана процедурата за преговарање, договарање и подпишување, значи и ратификација. Тоа е првото прекршување, чисто правничко, каде што има цела серија прекршени закони од Устав и од закони. Понатаму второто, значи тоа од самата процедура како е дојдено до документот. Второто е дека не е ратификуван во Македонското собрание, што е прекршување, тоа е и уставна и законска обврска и обврска од деловникот на собранието.